Синоќа во Битола едукативна трибина на СДСМ беше караванот насловен «Не чекај, превенирај», а составен од македонски доктори, професори, специјалисти, кои со своите обраќања дадоа придонес стручни совети и препораки и кои беа на располагање за сите важни прашања. И во месецот октомври, во месецот на борба против ракот на дојка и сега во месецот ноември, месецот на машко здравје, организираше голем број на трибини, се со цел на нашите граѓани да им укажеме колку е важна борбата за превенција од овие заболувања, а сето тоа можеме да го постигнеме само преку организирано испраќање на пораки, на кои Социјалдемократскиот сојуз се придружи и практично сите овие трибини треба да завршат со една главна порака, дека нашето здравје и здравјето на нашите граѓани е најважно и дека за сето тоа да го спроведеме, потребно ни е на вистина многу да зборуваме, гласно да зборуваме на секаде низ нашата држава. Драго ми е што овие трибини не се посетени само од членови и симпатизери на Социјалдемократскиот сојуз, туку и од многу други граѓани, кои што ја разбраа нашата порака и кои што сакаат на вистина и лично да го дадат својот придонес. На едукативната трибина говорници беа специјалист уролог професор доктор Сашо Дохчев, специјалист доктор Елисавета Чипуровска, субспецијалист травматолог професор доктор Христијан Костов, професор доктор Гордана Антулевска Белчевска, специјалист неврохирург професор доктор Венко Филипче и асистент доктор Маја Манолева, заменик министерка за здравство. Модератор беше специјалист доктор Елисавета Ивановска, директорка на клиничката болница во Битола. Присутните гости ги поздрави председателот на Обштинската организација на СДСМ Драган Крајовски. Превенцијата е клучна заштита на здравјето. И од тука, навистина сум горд на нашата СДСМ, како обществено одговорна политичка партија, здравјето на сите го стави на прво место и преку низа активности и трибини, како што е токму вечерашната, придонесува за подигнување на свеста за превенција од најчестите заболувања и кај мажите, и кај жените. Пред болеста сме сите исти. Болеста не познава партиска определба, верска, национална, пол. Пред неја, за жал, често сме немокни и затоа е важно навреме да се информираме, да ги слушаме советите на стручните лица, и истите да ги применуваме. На присутните им се обрати поранешниот министер за здравство Венко Филипче. Мораме да покажеме дека имаме висок степен на здравствена култура, поради тоа што сме ние одговорни луѓе и одговорна партија. И ова тука не треба да запре. Овие пораки треба да ги пренесеме понатаму, треба да ги пренесеме на нашите пријатели, другари, комши, на работното место, во семејството, поради тоа што тие пораки кои што веќе ќе ги слушнете од моите колеги панелисти се и тоа како важни, поради тоа што има болести кои доколку рано се откријат, може целосно да се излечат, а доколку тоа се закасни, за жал, тие се не излечени. Од сада сама вела дека како обштествен одговорна партија продолжуваат со активностите широм државата за подигнување на свеста и едукацијата како клучен сегмент во борбата за подобро машко и женско здравје.